Почетоците на 50-тите години од минатиот век, за грчката држава требало да представуваат нова етапа во низиниот историски развој. Но 10-годишните војни судири, катастрофалните последици од граѓанската војна и повеќе деценискиот идеолошки раскол во грчкото општество, ќе остават длабоки траги кои ќе продолжат да се рефлектираат и во овој период. За да ја обезбеди победата, атинскиот режим ги продолжил физичкиот и правниот терор врз своите политички и идеолошки противници. Пред се со комунистите, чие што партија била забранета со закон, но и со македонците, што активно биле вклучени во граѓанската војна на страната на комунистичката партија на Грција. Од друга страна, Соединетите Американски држави и западните сили имале влијание во сите сегменти од секојдневниот живот на грчката држава, пред се поради потреба за зачувување на придобивките што ги стекнале по крајот на војната. Во такви околности, официјална Атина станала дел од студената војна. По завршувањето на граѓанската војна во Грција, на првиот попис кој што бил извршен, се констатирало дека околу 40 населени места, претежно во Егејска Македонија, веќе ги немало. То се работи најмногу за македонски села, во Леринско, Костурско, Воденско, кои што биле целосно избришани од географската карта на Грција. Од нив биле отстранети сите символи, дури и гробиштата и црквите, кои што имале македонски надписи, со што засекуваш грчката држава сакала да го избрише споменот дека на тие територии некогаш живееле етнички македонци. Состојбата потоа била навистина ужасна, особено во тие први повоени години. Не може со точност да се утврди колка била бројката на македонците кои што останале таму, но и покрај сите притисоци и покрај политиката на терор, сепак се смета дека, особено во тој северозападен дел на Егејска Македонија, Костурско, Леринско и Воденско, останале повторно околу 250.000 македонци. На тој простор останали и понатаму села кои што биле чисти етнички македонски села. Фактички со капитулацијата на Демократска армија на Грција, значи дојде на власт монархофашизмот, оние што нас не сака. И грчката влада, тогаш оваа влада сега на Папандреу, беше на власт, односно пред тоа Нова демократија. Граѓанската војна во Грција прогласија за бандитска војна. И Грција не ја признаваше граѓанската војна во Грција. Према тоа, ако е бандитска војна и сите тие што учествува во војната, па и децата бегалци беа бандити. Greece after the civil war is a totalitarian Greece ruled by the utmost right wing of the parties. Of parties that were very close to dictatorship, and eventually parties that cultivated the territory for the dictatorship of 67. So the situation in Greece in the 50s, 60s, and 70s were anything but something suitable for a democratic country. In words, there was a democratic country. We had elections and stuff, but we had also at the same time a state of terror. Го употребива тој период уште до крај да се пресметаат со македонците, етничките македонци во Грција. Значи, тоа одеше преку интернирање на македонци кои учествувале во граѓанската војна, праќање по островите, затварање, правење на нивниот живот со сите можни пречки, со намера тие да се иселат, одење во матичните служби, каде што цели страници на каде што има македонци се кинети и фрлени, значи со цел да се избриши било каква трага на македонци. И оневозможување на враќање на луѓе кои сакале да се вратат, меѓутоа имале македонски идентитет. И се до тоа се разбира да
на секој начин да направат да македонците исчезнат од Егејска Македонија. Почна со тероризирање на население, со поставување полиција на секој македонско село, каде што сите требаше да ги слуша полицајците, да зборува само на грчки јазик. Познатите се и тие приказни, нели, вистините приказни, каде што полицајците става уво на пенџерите на куќите за да слушат дали се зборува на грчки или на македонски. Се забрани македонската песна, се забрани и одредени македонски ора, што причинува некој поголемо македонско возбудување. Се забрани разни адети македонски и традиции, дури и плачењето по македонски начин или по бугарски начин, како што кажува грците, се забрани во гробиштата кога ќе се погребуваше некој мртов. Политиката на асимилација на македонците во егејскиот дел на Македонија продолжила и по завршувањето на војните судири. Властите во Атина го продолжиле курсот на трансформирање на националната свест кај негрчкото население, а нивниот план предвидувал целосна хомогенизација на грчката нација-држава. Оттаму се наложила потребата од целосно губење на историската меморија кај македонците, што требало да се постигне прекуменување на етничката свест и создавање грчка свест. Од друга страна, победата на режимските сили во граѓанската војна им отворила можност македонското прашање да го престават како непостоечки проблем. Новиот курс на грчката држава се темелел на тезата дека по екзодусот на поголем дел од македонците по граѓанската војна, останатото македонско население, кое продолжило да живее во рамките на грчката држава, се одликувало со наводна јасна грчка свест, односно дека тие прифаќаат асимилирање кон грчкото национално јадро. Политиката на така наречениот непостоечки проблем значела согласност на неприфаќање јавна дискусија на оваа тема, не само на меѓународен план, туку и во рамките на внатрешниот политички живот. Првпат ваквиот став во 1950 година во грчкиот парламент го изнал тогашниот министер за надворешни работи Јоанис Софијанопулос. Поранешниот грчки премиер Георгиос Папандреу на критиките упатени од неколку грчки десничарски весници дека во март 1965 година за време на официјалната посета на Белград ја понудил оваа табу тема за разговор, одговорил: за Грција македонски проблем не постои, па според тоа не е можно тој да представува тема за разговор. Треба да имаме на ум дека на вистина имаше и релативна неутрална политика од тогашна Југославија. The Greeks, I mean the Greek authorities, the Greek prime ministers and presidents that were talking about issues, bilateral issues with the Yugoslav colleagues, had a sort of, let's say, informal agreement with them. So the Yugoslav leadership would not raise the issue of Macedonians returning to Greece, or the Macedonians living in Greece as a minority, as a Yugoslav minority or as a Macedonian minority. And from the other hand, the Greek authorities would facilitate these people that were living close to the border areas to come and work in Greece, people from Greece to come and easier to Yugoslavia, to Socialist Republic of Macedonia that was part of Yugoslavia, to work. Но не можеме да кажеме дека било целосно затворено македонско прашање. Многу пати во документи е посведочено дека официјална Југославија барало и се залагало за македонското малцинство, барало признавање на македонското малцинство во Грција. Имате во предвид дека во тој период македонските организации во Македонија се формираат голем број на организации на луѓе кои што се од Егејска Македонија, здружение на егејците кои што на секој начин го манифестираат тоа, им е дозволено на некој начин. Им е дозволено. Седно, меѓутоа, треба да имате во предвид дека 53-та година е исключен договор Балкански пакт меѓу Грција, Југославија и Бугарија и Турција. Θα σου πω ένα περιστατικό. Ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε πάει κάποτε στο Βελιγράδι, την περίοδο που λέτε. Ήταν υπουργός εξωτερικών η Μίρκα Πλάνιτς, αν τη θυμάστε, του Τίτου, υπουργός εξωτερικών. Και κάτι του είπε για αυτό το πράγμα, ότι η ελληνική Μακεδονία είναι δικιά μας. Ο Ανδρέας Παπανδρέου απείλησε, σηκώθηκε όρθιος και απείλησε να φύγει από την επίσκεψη. Και το πήρε πίσω η Πλάνη. Πρόβλημα να Μακεδόνια, ο Ντέγεσκο ήταν Μακεδόνια, Βουγκοσλάβια,
Беше исто така едно прашање кое беше оптоварено со минатото, со историјата. И знам убаво дека Југославија имаше усвоена една теза да не ги расипуваме односите со Грција заради егејците. И никогаш нашиот проблем не бил поставен на дневен ред и беше табу тема дури да, нели, се зборува за македонци од егејско дел и така натаму. Југословенската надворешна политика во намера да ги одржува добрите соцетски односи со Грција постојано ги потиснуваше таквите иницијативи, иако има документи дека такви иницијативи постоја од страна на македонската влада. Ако се прифати ваквиот став на грчката држава, дека по завршувањето на еднодецениските војни судери во Грција, повеќе не постои македонското прашање, односно не постојат етнички македонци, логично следува заклучокот дека тие во претходниот период постоеле на таа територија. Иако официјалната грчка политика го негира и тој факт, и покрај тоа што голем број историски документи, извори и се уште живи сеќавања го тврдат спротивното. Исто така, доколку грчката држава тврди дека по 1950 година во Грција не постои македонско етничко малцинство, тогаш се поставува прашањето врз кого биле преземени огромниот број законски мерки за целосно асимилирање. Во август 1953 година грчкиот парламент го донел законот 2536-53, со кој се предвидувало на 60 километри од границата кон внатрешноста да се иселат нелојалните граѓани и на нивно место да се населат здрави елементи со потврдена грчка национална свест. За иселените македонци били изградени специјални населби со цел да бидат под целосна контрола на власта. Со одредбите од истиот закон биле конфискувани недвижните имоти на македонците и им биле доделени на грци лојални кон режимот. Истовремено, националните фактори во Грција дошле до заклучок дека најдобар начин за исчезнување на компактното македонско малцинство во Западна Македонија била јазичната асимилација. Во обширниот извеште на К. Бендас, надзорникот за основните училишта во Костур, составен во 1951 година, читаме дека се барало да се постави систематски обид за јазична асимилација на туѓојазичните, за тие да добијат грчка национална свест. Истата година, Министерството за Северна Грција испратило упатство до Националниот сојуз на резервни офицери во Костур, во кој министерот Стариополус им советувал на резервните офицери преку просвета и соодветен однос да се постигне засилување на грчките национални чувства кај македонците, што по војната останале да живеат во Западна Македонија. Во упатството била потенцирана потребата македонците да станат не само грци по свест, туку и јазично, отфрлувајќи го туѓојазичниот идиом, што го зборуваат меѓусебно во своите домови. Особено внимание привлекуваат така наречените посебни програми од периодот 1958-1963 година, донесени од страна на владата на Константинос Караманлис, чија што цел била постепена асимилација на туѓојазичното малцинство во Западна Македонија. Иницијативата за овие програми произлегла од водачот на Генералниот штаб за национална одбрана, генералот Фрондистис, кој до премиерот Караманлис испратил меморандум во кој биле посочени внатрешните и надворешните закани за грчката држава. Во тој меморандум особено внимание и било посветено на опасноста во пограничните реони, каде што имало компактно туѓојазично малцинство, со што тогашните официјални грчки служби де факто признале постоење на македонско национално малцинство. Во пакетот контрамерки било предвидено да се вклучат и Институтот за македонски студии и Балканолошкиот институт, чија што активност требало да биде насочена кон интелектуално спротивставување на македонската пропаганда.
Со посебните мерки се планирало со секакви средства, образовни, полициски, воени и други, да биде остварена асимилација и погрчување на македонците. На крајот меморандумот била потенцирана потребата од неотповикливо одбивање за репатриација на македонското население што по војната е напуштило Грција. Карактеристично е од 1953 година до 1963 за време на владењето на Караманлизов. Во тој период неколку пати формира и растура влада Караманлиз, се така наречените посебни програми. Односно, најзначајните национални институции во тој период од Грчка држава се ангажират за изнаоѓање на најсоодветни решенија за решавање на македонското прашање. Тие во историјата денес се познати како посебни програми. Односно, се донесуваат голем број на меморандуми, извештаи и решенија кои се доставни денес за историчарите, кои го покажуваат мерките кои требале да бидат преземени за конечно решавање, односно асимилација на македонците во Грција. Голем број на интелектуалци кои во тоа време имале своје влијание во грчката политика пишуваат меморандуми, тоа доста големи меморандуми кои дават своји мислење за решавање на македонското прашање во Грција, односно за решавање на македонскиот проблем. Па така, од иселувањето на македонците во јужните делови на Грција до протерување целосно на македонците. Најголем проблем им представува јазикот, затоа се изноѓале најразлични начини како да се сузбие од формирање на детски градинки во македонските села, односно извлекување на децата од семејството што трана возраст и праќање во грчки пред се тоа во земјоделските фамилии. Значи, најчестата пропаганда била: вие сте земјоделска фамилија, треба да работите на ниви, ние од мали ќе ви гледаме децата, и се отварале најчесто во земјоделските села градинки, а селото било губење на јазикот уште од мало возраст, односно градење таа грчка национална свет. До 50-тите години, 60-тите години имаше таквите пусти островчиња, како што беше во поранешната Југославија Голи Оток. Ако некој беше против Тито, требаше да оде во Голи Оток. Е, сега сите овие од нашите села што имаше роднини левичари, требаше сите роднини да одат во тие островчиња од Макрони со си другите години веќе да се на некој начин да се индиректно да се дискриминират луѓето, да ги терат дури да одат на емигрирање, така што многу роднини требаше да бегат и да одат, да живеат дали Австралија, дали Канада, дали преку океанските земји. Значи, ова е втор вид на некој начин празење на регионот. Во тој аспект се срушија многу цркви кои што беа изградени на негрчки стил, куќи кои што беа со македонска архитектура, за да стигнеме во поблиската денешнина, во поблиските во овие последните децени, каде што се ширеа разни пропаганди со смисла не зборувате македонски, предежно кај жените тоа фати место, бидејќи ако зборувате македонски ќе се сметате за селанки и не може да најдете маш, не го учите детето да зборува македонски бидејќи ќе биде лош ученик во училиштето, не ќе може да научи да унапредува. Не се занимавате многу со македонските работи, со ора, со традиции, бидејќи не ќе можете да најдете работа, и разни некои такви лажни закани, но кои што за жал влијае во македонското население. Особено место во овој период заземаат заклетвите за неупотреба на македонскиот јазик во секојдневната комуникација меѓу македонците во Грција. Во 1959 година македонците биле принудувани масовно да се заколнуваат дека од тој момент нема да зборуваат македонски и дека ќе го употребуваат само грчкиот јазик. Во јули први се заколнале македонците од селото Тремено, Кајларско. На 2 август истото го сториле и жителите на селото Лудово, Костурско. А последно заколнато село, како што гласил терминот употребуван меѓу местното население, било селото Крапешница, Леринско. Вакво нешто во 20-тиот век, особено во Европа, уште не е среднато, каде што имаме официјално законување на едно население, давање на заклетва дека нема да го говори својот мајчин јазик. Тоа е најстрашната од овие посебни програми што биле спроведувани.
подосна имаме уште во едно село во Воденско, исто така во Пелскиот округ, уште едно такво, но можеме да кажеме дека со реакција пред се на странските амбасади во Грција, пред се американската, грчката политика се решава заради зачувување на својот дигнитет, бидејќи има големи силни меѓународни притисоци, да се повлече со спроведување на новие заклетви во други села во Егејскиот дел на Македонија. Во овој контекст вреди да се спомене уште една јавна акција за асимилација на македонците. Станува збор за програмата наречена «Запознајте ја Грција», организирана во периодот од 1963 до 1981 година од страна на тогашниот Кралски национален институт, а спроведувана преку екскурзии наменети за македонските младинци и нивните мајки. Според официјалните документи, програмата имала три цели – одмор, запознавање на земјата и зајакнување на националните чувства на сите учесници во екскурзијата. Во оваа програма биле опфатени околу 20.000 македонци од Егејска Македонија, а сите трошоци биле покриени од државната каса. Во деветата декада на минатиот век, во Грција започнал процес на така наречено национално помирување, односно надминување на политичките разлики од минатото. Овој процес бил сестрано потикнуван и од страна на членовите на политичката партија Сегрчко социјалистичко движење, познати како ПАСОК, но и од левите сили во грчкиот парламент. По нивна иницијатива, во 1980 година бил поднесен предлог закон за слободна и неограничена репатриација на политичките бегалци. Иако предлогот не бил прифатен, тој представува своевидна пресвртница и почеток на една нова перцепција на граѓанската војна во Грција. Со победата на ПАСОК на изборите во 1981 година започнува и модернизацијата на грчкото општество. Тие нови демократски промени кај македонците разбудиле надеж за промена на тврдите грчки ставови во однос на македонското прашање. За жал, надежта брзо згаснала. Според Законот за репатриација на политичките бегалци од граѓанската војна во Грција, донесен на 29 декември, право на враќање во Грција добиле само оние што ќе се изјаснат како грци по род. Вкупниот број на политичките бегалци од Грција, во Советскиот сојуз и во другите источноевропски земји, изнесувал околу 55.000. Фактот што 90% од нив биле македонци, дава јасна слика за тоа каква била вистинската заднина на донесувањето на така наречениот историски закон за национално помирување. Враќањето во Грција важело само за грците. Враќањето на македонците било невозможно, а дури и визите за ограничен престој биле условувани со промена на македонските топоними, личните имиња и задолжителното изјаснување како грк во графата националност. Повеќето луѓе тука во Република Македонија размислуваат, мислат дека ако ПАСОК се наоѓа во власт, работите ќе бидат многу подобри за македонците и општо за македонското прашање. Тоа е голема грешка, бидејќи националната политика на Грција, без разлика која партија ќе дојде на власт, е иста. Додека беше власт на влад ПАСОК, беше донесен законот од 82-а Скуларикис Генниматас да не може да се вратат македонците политичките бегалци. Емис фоговамасте дали оти та педија тон ансропон автон ќе гиришун едо ќе ќе архишун една пропаганда ката тис акереотитас ерникис Македонијас. Единствено што Грција кажуваше беше дека сите тие што заминаа биле луѓе со не грчка свест, и дека ако им се дозволи и ден денес тоа оправдување го кажуваат, ако им се дозволи да се вратат, ќе се создаде една малцинство од непостоечки идентитет кој што ќе ја наруши безбедноста на Грција. И така во суштина со тој закон грчката држава призна дека постојат и други луѓе не грци по род кои што живеа и живеат во Грција, и така не е толку хомогена грчката држава кај што живеат само грци, гркофони, христијани православни. Се викам Ристо Милјановски и сум роден во село Статица, Кошторско, и со голема задоволство јас дојдовме со мојата фамилија да си го видиме селово
и тоа ни беше најголемата желба за да дојдеме од Канада и да одиме, и оние не вратија од граница. Многу ми е жал, многу ми е жал. После 40 години патувам во егејскиот дел на Македонија, во родниот крај, и јас се сум многу среќен со моите другари, со моите пријатели, што денеска можеме ово нешто да го направиме. Од името на основните човечки слободи и права, ние, некогашните деца од егејскиот дел на Македонија, сега, како граѓани на повеќе земји во светот, Албанија, Бугарија, Демократска република Германија, Унгарија, Полска, Романија, Чехословачка, Советскиот сојуз, Југославија, Австралија, Канада и Соединетите Американски држави, го креваме својот глас против сите обесправувања на човекот, против сите облици на дискриминација, политичка, национална, расна, верска и културна. Апелираме да се признаат и да се применуваат и спрема нас, македонците, и спрема нашите близки што живеат во Грција, Обштата декларација на Организацијата на Обединетите нации за правата на човекот, Европската конвенција за човечки права, завршните документи од Хелсинки и сите други документи на меѓународната заедница со кои се заштитува човешкото, неговата сегашност и неговата иднина. Од името на тоа, бараме да се симне забраната со која нам, на македонците од егејскиот дел на Македонија, ни е одземено правото на враќање во Грција поради тоа што не сме грци по род. Нам ни е одземено правото да ги посетуваме своите родители и близки, своите огништа и се што ни е најмило. Ние сме лишени од правото да ги посетуваме нашите светилишта, гробовите на своите предци, на своите татковци и мајки, да ги посетиме пријателите и другарите во Грција. Уверени сме дека таквиот нехуман однос спрема нас не може, а да не ги навредува чувствата и на прогресивната јавност во Грција, некогашната лулка на европската цивилизација. Живееме во век во кој земјите и народите се определија односите меѓу себе да ги засноваат и да ги градат врз силата на правото, а не врз правото на силата. Затоа, апелираме да се признаат и почитуваат сите права и македонското национално малцинство, правото на еднаквост пред законот, правото на заштита на македонскиот национален и духовен интегритет, правото на македонците да го изучуваат својот мајчин јазик и сите други основни човечки права. Националните малцинства што живеат на Балканот представуваат богатство и историска шанса низ културен надпревар на народите да се изградат цврсти темели на братска соработка и похумана човекова иднина, со помош на меѓународната заедница и на сите прогресивни сили. Ние сме уверени дека конечно ќе се избориме против се она што ги разделува луѓето и народите, против сите видови неправди, ние веруваме во подобра и во посветла иднина. Од собирот на децата бегалци од егејскиот дел на Македонија, 1. јули 1988 година, Скопје. После толку години во државата дека демократијата се роди, нема никаква демократија. Благодарам многу. Не ни се веруваше дека во едно место такво можеше да се случи ово со канадски пасоши, канадски граѓани, да треба да се вратат од една граница на една демократска земја која со нашата земја, дури Канада, е во еден сојузнички сојуз. Генерал Маркос, што беше водител на партизанството, триумфално се врати и во Атина го чекае 20.000 грци, а ние македончината, што се иселихме од егејскиот дел на Македонија во време на граѓанската војна, деца од една година до 15 години сме виновни и осудувани денес. После 40 години немаме право да се вратиме во нашиот дел, во нашите села, во нашите места, да ги посетиме нашите роднини и нашите гробови. Ја се врнам после 41 година што живеа во Австралија. Ја сакам да оде таму на мојата мајка свеќа, а тие не врнае нас. Како гледате, ја за втори пат се враќам да пробам уште еднаш да одам дали ке ме пуштат грците на граница.
Асимилационната политика, осмислена и спроведувана во периодот помеѓу двете светски војни, продолжила и во 80-тите години. Во извештајот на Грчката служба за државна безбедност од 1982 година, под наслов «Упад против Македонија», се одредуваат насоките на действување за конечна асимилација на македонците во Леринската и Воденската околија. Службата предложила создавање на специјална институција, што ќе раководи борбата против славомакедонците, стимулирање на вработувањата и на населувањето на Грци во егејскиот дел на Македонија, формирање на културно-метнички друштва, што ќе шират грчката култура и ќе финансираат печатање книги на грчки јазик, спречување на грчките жители да студираат на македонските универзитети, евидентирање на сите лица што јавно е декларирале својата македонска национална свест, потикнување бракови помеѓу грчки офицери и македонки, како и вработување на македонците во јавни установи, за да се влие на нивното однесување на јавни места. Истовремено, биле формирани научни институции во Австралија и во Соединетите Американски држави, со намера да се спречи ширењето на македонскиот јазик и култура помеѓу македонците од егејскиот дел на Македонија. Но и покрај сите напори на грчката држава за демакедонизација на егејскиот дел на Македонија, во 80-тите години македонците во Грција започнале јавно да ја манифестираат својата етничка посебност. Делењето летоци, пеењето македонски песни на јавни манифестации и комуницирањето на македонски јазик на јавни места биле првите форми на активно спротивставување на грчката асимилаторска политика. Во јуни 1990 година, македонските активисти Христос Сидерополос и Ставрос Анастијадис во Копенхаген свикале конференција за печатот, на која зборувале на македонски јазик и се представиле како припадници на македонското малцинство во Грција. Поради јавниот настап на Христо Сидовски во Копенхаген, во рамките на невладините здруженија, дека тој е грчки државјанин, а не е грк туку македонец, беше обвинет од грчките судови за државно предавство. По неколку судења, обвинението беше преиначено за ширење на лажни информации. Христо Сидовски поради својата национална припадност, што призна во Копенхаген, е отпуштен од работа. Врз него е вршен невиден притисок да се откаже од своето потекло и е суден преку 25 пати. Бил создаден и тајниот комитет за човекови права, во чии начела можело да се сретнат барањата за слободна употреба на говорниот и пишаниот македонски јазик, за воведување на македонскиот јазик во основното и во средното образование, за развиток на македонската традиција и култура, за враќање на македонските имиња на населените места и други географски поими, за враќање на личните имиња на македонците во официјалните документи, враќање на македонските бегалци од егејскиот дел на Македонија, но и за укинување на антимакедонските закони и за слободно изучување и зборување за македонската историја. Потикнати од оваа организација, македонците во некои населени места започнале да зборуваат и да пишуваат на македонски јазик, да ги практикуваат народните обичаи, да создаваат народни оркестри што исполнувале македонски народни песни, а во неколку наврати, во неколку села, биле урнати статуите на грчките андарски војводи. Овој таен комитет, кој во меѓувреме се прекрсти во Македонско движење за балкански просперитет, имал и своје гласило, насловено Моглена, чиј прв уредник бил свештеникот Никодим Царкњас. Со помош на грчкиот Хелсиншки комитет, во текот на 1994 година, во посета на Европскиот парламент, заминала тричлена делегација на Македонското движење за балкански просперитет. После 1974 година, со промена на режимот во Грција, со паѓањето од диктатура и доаѓање на така наречена демократија во грчкото општество, почна работе малци да се менуваат, се додека почетокот на 1980-те години, каде што веќе генерација се смени од таа генерација што беше со мемории од Граѓанска војна и помладите веќе македонци, пообразовани веќе од претходните,
почна повторно да се сдружуват и да барат да ги барат своите права. В 1989 година, како новинар, буквално инкогнито, се представував како студент по историја, влегов во Егејска Македонија. Некои од средбите ги од интервјуата со тогаш се уште анонимните активисти на македонското движење, ги врше во колиба на нива среда ноки, под гази на лампа. Толку беше стравот влијан меѓу нив да за да нели никој не ги види, никој не ги осети дека тие прават нешто непријателно, прават некаква непријателска дејност. Околу ово релативно и паралелно разбутување со надеж дека ќе може да се добие нешто, се формират првите движења. Тоа се вика таен комитет. Македонски комитет, таен. Така што почнуваат, условно речено, формирање на илегална организација, пишување на некои си памфлети. Во средбите со селаните, со граѓаните по селските кафеанчиња, тоа беше исто така една невероятна атмосфера во смисла на нивно олеснување на душата да му кажат некому од другата страна на границата, односно на некој македонец, особено новинар, нели, да се олесна душата и да ги кажат маките на македонски јазик пред македонски новинар. Се до онај момент додека не се појавеше на вратата во кафеаната некој полицаец или некој цивилно лице кој што они нели го препознаваат како режимско или како шпионски елемент во селото. Веднаш во истата секунда целата кафеана, сите мои соговорници, сите што собрани на масата, веднаш се префрлува да зборуваат на грчки јазик. Почнуваат дури на ниво на музика разбудени македонци за прв пат од сватба 2-3 пати, во зависност дали се храбри ова фамилија што ќе направи таков начин на сватба со македонска песна, веќе во 2-3 села, Овчарани, Забрдани, Карпешина, Волеринска околија, тие познатите националните, односно селските слави, полека-полека почнува да се формира, значи, алтернативно движење, а 88-9 година веќе решат да пробат да регистрират културно друштво со име и презиме, Дом за македонската култура. Тоа се случи од 1983-1984 година со формирање на МАКИВЕ, тоа значи Македонско движење за балкански просперитет, ако го преведеме по македонски, каде што македонци од разни места, каде што живеат македонци во Грција, се здружија и одлучија да се борат за да ги остварат нивните права. Таа организација, тоа движење постоеше се до 1994 година, кога одлучија веќе членовите на МАКИВЕ дека како обична организација не можат многу да успеат да ги остварат правата и дека ако формират партија, тоа ќе биде уште подобро, бидејќи по-сериозно ќе ги сфаќат нивните барања во Грција и во меѓународните организации во Европа и пошироко во светот. И така во 1994 година се формираше партијата Виножито. Кога ние бараме 94 година, беше одбиено од грчките судови. Имаше интервенција од Европскиот парламент, се викаше тогаш Европска парламентарна група со името Rainbow, Виножито, 16 пратеници, како што рековме, и корсиканци, и каталунци, и други интерверирале тогаш до грчката војска, во грчката власта, во грчката влада, и така успеавме да се регистрираме. И до ден денес постои партијата и се бори за остварување на правата на македонците во Грција. Денес, Виножито представува политичка партија, раководена од Централен совет и политички секретаријат. Заради спречување на можноста, грчката држава да врши притисок врз еден член на организацијата, партијата има колективно председателство. И покрај силниот притисок на државата, неверојатните провокации и јавни малтретирања, како и честите забрани за политичко действување од страна на Врховниот суд на Грција,
Виножито учествуваше на изборите за Европскиот парламент во 1994 година во Грција и освои 7236 гласа. На 6 септември 1995 година, пред своето седиште во Лерин, членовите на Виножито поставија табла на која беше запишано името на организацијата на македонски и на грчки јазик. Во организацијата на Виножито постојано се одржуваат манифестации на кои се пеат македонски песни и се негува македонската традиција. Во духот на соработката со Европските малцински партии, на 8 и 9 април 1999 година, Виножито беше примено во Демократската партија на Европските народи Слободна алијанса. По тој чекор, во 2000 година, партијата доби ново име – Европска Слободна алијанса Виножито. Во 2004 година, Европска Слободна алијанса Виножито стана еден од основачите на Европската партија Европска Слободна алијанса. Организацијата Виножито во сите години на своето обстојување има посебен орган во кој ги изнесува ставовите на своите членови. Во почетокот тоа беше списанието Зора од 1992 година, во кое се публикуваа текстови од областа на македонската култура и историја, а подоцна беше создадено и списанието Нова Зора. Некои од членовите на Виножито објавуваат индивидуални списанија, како на пример списанието Лоза на Никос Сакалариос од Солун. Со формирањето на Виножито една задачите, главни задачи беа да се зачува македонската култура во Грција, да се научи македонската историја и македонскиот јазик, да се помогнат македонците политички бегалци да се вратат назад во нивните огништа, да се признае македонското малцинство во Грција и така да се паралелно со грчкиот да се учи македонскиот во територијите каде што живеат македонци и низ за други таков вид барање од наша страна кон грчката држава. Има и во Грција демократи што ние настојуваме да ги развиваме односите и да развиваме значи еден друга идеологија и пробаме на некој начин да ги убедиме дека предуслов за добрите односи во иднината е реформа пред се во грчката идеологија. Ако не направат таков тип внатрешна реформа, да почнуват да зборуват, значи да ги информират за ова македонштиња, како што рековме порано, што се појави во овој балканскиот регион, многу тешко ќе оде во иднината на вистина искрени и добронамерни односи. Ние се бориме за правата на македонците во Грција, за една по-демократска Грција. Во суштина ние работиме повеќе за подобра, ние повеќе работиме за подобра Грција отколку самите грци. Во егејскиот дел на Македонија започна да заживува и црковниот живот на македонците. Под раководство на архимандритот Никодим Царкњас во селото Сбоцко во Мегленско, од 2001 година се врши богослужба на македонски јазик. Таму е осветена и црквата Света Злата Мегленска. This is a very painful process because as what is very very similar to what happened with the Australians and the Aboriginals. Nobody in Australia knew that the Aboriginals were killed by the thousands by the Australians. They were exiled, they were put in ghettos in no man's land in Australia. Only now they started to realize, but they started to realize and they at least slowly started to apologize, even officially a few years ago. We had the former prime minister apologizing to them. This is very, very similar to what happened in the Aegean part of Macedonia, with the only difference that there is no process in Greece of getting people to know what really happened in Macedonia, what was really happening all these years of the so-called Macedonico Agona, and that we should be really not proud of these Cretans or other Greeks that went there to liberate God knows who, but we should really be ashamed of them and ashamed of what we did there. This is very difficult for the Greek public to accept, and it gets more and more difficult if
Nobody starts this kind of procedure. На почетокот од нашата независност, моја лично мислење, знам дека некако на планот на представување на нашите ставови, говорам научни ставови, не навлегувам во политичката пропаганда, таа не ме интересира, ниту пак е пожелна во вакви спорови, мислам дека слабо игравме на почеток. Сега состојбите, како што забележувам, се менуваат, едноставно покренуваме ние и тука некои списанија на странски јазици во кои сакаме да покажеме дека има и друга страна целиот проблем, дека тоа што го кажуваат грците, тоа е нивно мислење, меѓутоа има мислење и другата страна, значи има став и македонската страна. Се повеќе сме присутни на меѓународни конференции, научни конференции, говорам на кои што ги изразуваме нашите ставови. Колку што забележувам, сега и диаспората е многу поактивна на тој план во презентација на нашите стави, така да сега состојбите се многу подобри. Ако некој во некој, односно некогаш во некој периоди беше таму тема и таму да се спомне, нали, за наше право имот, така натаму, сега морам да истакнам дека сосема е променет односот. Долго време ние бевме анкетирани на граница, сега проаѓаме најслободно, јако нашите пасоши стои само родени во Грција. Веќе сме ние пречекувани во обштините, кај што се наоѓаат нашите документи, и веќе издаваат извод од матична книга на родени, а тоа е прв доказ дека сме граѓани на Грција, дека сме родени во Грција и дека полагаме право и на државјанство грчко, па и на имотите. Ако Европската заедница ги обедини различните нации кои беа најзакрвавени во Втората светска војна, Германија и Франција, Полска и Германија, Полска и Австрија и така натаму, Советскиот сојуз или денешна Руска Федерација со Западот и слично, нема причина да не можат да се обединат и малите балкански држави во една миролюбива коекзистенција со признавање на правата на народите, со симнување на кинеските бедеми меѓу балканските држави, а не со нивно воспоставување одново и се повисоко и се повисоко. Ксерде, о Уинстон Чърчил ќе пи капоте оти и η Ελλάδα παράγει πιο πολύ ιστορία από όσο μπορεί να consume, να καταναλώσει. Θυμάμαι το αγγλικό. Παράγει πιο πολύ ιστορία από ό,τι μπορεί να καταναλώσει. Τόσο πολύ ιστορία που τα έχει χάσει. Δεν ξέρει τι να πρωτοδιαλέξει και κυρίως τι να επιλέξει για τη μελλοντική της πορεία. Και είναι απλό να καταλάβουμε ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και με τις αρχές και τις αξίες που έχουν ψηφίσει οι λαοί πια μετά από όλους τους πολέμους κλπ. Σημαίνει ότι είσαι διαφορετικός. Σε σέβομαι, μπορεί να συμφωνώ, να μη συμφωνώ μαζί σου, αλλά μπορείς και εσύ να υπάρξεις δίπλα μου, να υπακούς τους νόμους και ενδεχομένως τα άλλα όλα τα συζητάμε. Όταν αισθάνεσαι αμυντικά ως διεθνές υποκείμενο, τότε φοβάσαι όλο τον κόσμο. Thank you.
Македонците во егејскиот дел на Македонија ги негуваат традициите и обичаите, што се составен дел на македонската култура. Во некои населени места, како на пример градот Воден, Кајлари и особено селото Овчарани, се организираат фестивали со тенденција за афирмација на посебноста на македонците во Грција и на заложбите за признавање на нивните основни човекови права. Од Букурешкиот мировен договор во 1913 година, грчкото општество било владеено и од монархисти, и од републиканци, и од демократи, и од социјалисти. Сите нив ги поврзувала една заедничка платформа – денационализацијата и асимилацијата на македонците во Грција. По самостојувањето на Република Македонија во 1991 година, таа политика уште повеќе добива на жестина. Во предговорот на книгата «За името на Македонија» на авторот Скилакис, издадена во 1995 година, премиерот на Грција од почетокот на 90-те години на минатиот век, Константинос Мицотакис, напишал: «Темата на Скопје од првиот момент ја видов во незините вистински димензии. Тоа што ме вознемери не беше името на оваа држава. Туку проблемот за мене беше да не се создаде втор малцински проблем во Западна Македонија. Ако на проблемот со муслиманското малцинство му се додаде и проблемот на славомакедонското малцинство, тогаш ситуацијата ќе стане неиздржлива за грчката надворешна политика». Но и покрај својот интензитет во текот на цели 100 години, ваквата политика имаше само делумен успех. Денес, на прагот на втората декада на 21-виот век, македонците што живеат во егејскиот дел на Македонија, но и оние што потекнуваат од тој дел и живеат раселени низ светот, цврсто веруваат во својата кауза – добивање на сите демократски права. Не постои ниту една сила на овој свет што може да го врати времето наназад, да избриши историјата и да го поништи македонското мечтаење за човечко достоинство.